Bašala, doktore, šo je работа, а како се деси ова? Абе, батка, како да ви кажам, вчера се возиме со жена ми низ град и се возиме, така, пушиме. Ја иначе кога пушам многу редко увлекувам, главном пувкам. Добро. И едно време почнаа ми се јавуваат некои симптоми со циркулација, нешто, па си викам да не пресисам дифтунгот. Докторе, колава да беше коњ, сеќе требаше да ја утепа, долго стара. Зашо така зборите, бе, батка? Не е толку стара колава. Мора да има некој чаре. Ибаш краток спој да алтердаторот. Аман, бе, толку ли е краток? Е, краток, ја ба ќе го продужав, ја? Има ли чаре, пошо имам и други работи некој денес, бар до дома да ме однесе колава. Ко то? Ќе те дости кај сакаш се, 1000 денара. Аман, бе, батка, бе, па ти зимаш појше од мене, бе, ја, кобајаги, доктор нешо. Операции, вамо, тамо. Е, па јеби га! Вие докторите одадам све да исти модел работите овдека, дови модели, стало дови, треба се прати технологијата, савремено. Слушай, а да ти стаам аларму колава, гледам, немаш да не ти ја чопат? Нема потреба, батка, имам сандук со пчели, навечер го ставам, са бајле го вадам. Нема гајле, фала. КАР 15!